Јас сум Лара Милошевска, учам во седмо оделение и сум ученик во Основното општинско училиште „Браќа Миладиновци“ во Пробиштип. И денес сакам да ви ја претставам книгата „Не викајте ме бубалица“ од Ирене Биеми. Не е воопшто лесно да убедиш некои деца, а и некои возрасни, како е чувството да се држи сосема нова книга во рацете. Во оваа книга се зборува за едно дете по име Јане. И сите го викаат Бубалица. Но ако Бубалица е дете кое има поразлични интереси од другите, кое нема пријатели ниту забава, тогаш тоа не е Бубалица. Тој има само поразлични интереси од другите деца и сака да дознае како функционира светот и да си поставува разни прашања во врска со тоа. Јане е одличен ученик, многу добро се однесува и многу сака да игра тенис со неговите родители. Но сите деца го избегнуваат. Па еден ден тој решава да се побуни за тоа. А ако сакате да дознаете како Јане се побунува против нарекувањето Бубалица, прочитајте ја „Не викајте ме Бубалица“ од Ирене Биеми.